Само што започна грејната сезона и веќе се регистрирани неколку пожари на семејни куќи, помошни простори и други објекти. Најчеста причина за предизвиканите пожари се неисправни или запушени оџаци, дотраени грејни тела, пред се шпорети и друго невнимание. Поради таквите појави, кои може да имаат трагични последици и да предизвикаат голема материјална штета, од територијалната противпожарна единица апелираат до граѓаните да ги преземат сите неопходни мерки за безбеден почеток на грејната сезона. Територијалната противпожарна единица од Кочани вообичаено секоја година упатува апел до граѓаните на општина Кочани пошироко дека започнувајќи со грејната сезона, неминовно се појавува проблем со палењето на оџаците. Затоа секогаш пред започнувањето, значи, на самата грејна сезона, најдобро би било да се изврши прочистување на димоводите, односно оџаците, за да не се доведеме во ситуација да честопати се интервенира токму на запушените оџаци од невнимание, односно од тоа што истите не се прочистени на време. Како противпожарна единица од Кочани апелираме поготово до оние граѓани кои што живеат во стамбените згради, дека треба да бидат во колективен договор заедно со целокупното население во овие стамбени згради да се изврши прочистување на нивните вертикали, затоа што најголемиот дел од интервенциите што како противпожарна единица од Кочани ги имавме во текот на минатата година беше токму на непрочистените оџаци во стамбените објекти. Исто така би сакал да апелирам до граѓаните, односно до жителите на Кочани и пошироко, дека секогаш треба да водат, да имат во предвид дека во текот на грејната сезона, поради честото користење на дрвото како средство за загревање, се случува да имаме почесто запушување на самите димноводи, затоа е најдобро да се прочистуваат и во текот на грејната сезона, барем еднаш во текот на месецот, што во голема мера ќе предизвика до превентивно дејствување, односно намалување на бројот на запалување на оџаците, односно истите ќе бидат во што помал, истото ќе биде во што помал број, односно со што помал број на интервенции ќе се јавуваат и кај нас во противпожарна единица Кочани. Инаку, поради тоа што најчесто за загревање на домовите се користи огревно дрво, неопходно е истите соодветно да се складираат, а при употреба да не се ставаат во шпорети и рерни заради досушување, бидејќи поради заборавност и други причини доаѓа до нивно запалување. Неопходно е да се внимава и со електрични греалки и термопечки, особено во објектите со дотраена инсталација, бидејќи лесно може да дојде до пожар.